За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани наши радио пријатели, почитувани наши Facebook следбеници, како што и најавивме на почетокот, денеска овие минути ќе бидат резервирани за разговорот со еден човек кој што остави трага во прилепскиот спорт, човек кој што е еден од основачите на џудото во нашиот град, човек кој што цел живот, години е посветен на спортот, односно на боречките вештини. Ѓорѓи Чатлески е човекот кој што го основа првиот клуб за боречки вештини Химелаи, Прилеп, во 1991 година. Од тогаш клубот започна со надпревари во кикбокс и го донесе кикбоксот во Прилеп. Во клубот тогаш членува околу 60 спортисти. Од 1995 година клубот се преименува во кикбокс клуб Шампион Прилеп. Од тој период станува национален и интернационален судија во кикбокс. Му посакуваме добар ден, добро утро на Ѓорѓи Чатлески. Добар ден и вас. Благодариме што ја прифативте поканата да бидете дел од нашата програма, да зборуваме малку за боречките вештини. Далеку се, Чичко Ѓорѓи, годините 1972 година, кога влегувате во водите на спортот, така? А ја да кажам, мене работа за боречкиве вештини, па далеко се годините, многу се до годините кога јас почнав прв пат да се бавам со боречки вештини. Тоа е први 1968 година кога почнав со џудото и првиот семинар го одржавме во Охрид и тоа е еден од најголемите тогашни џудисти од Загреб, Едуард Весак. И после тоа, после семинару, од кога се вратиме во нашите градови, ово е едно неколку души од Скопје, односно џудисти, и го основав првиот клуб, односно џудо клуб Прилеп од Прилеп. Имав доста добри џудисти и така да овој по изнето по повеќе години, се тоа е моје мислење дека видов дека џудото нема професионализам и реков ајде сега да пробам со боречките вештини, односно со кикбоксом. И така почнав и со кикбоксом. И овој првин го формиравме Химелаи, кикбокс Химелаи, џудо фул контакт. Тогаш немаше уште така развиен, немаше така развиен кикбоксот, затоа го рекоме фул контакт. А американците знаеш опрати, се големи бизнисмени и првин го имаа фул контакт, меѓутоа видоа дека фул контактот не оди до како што треба, го измислија кикбоксот. Е, така и почна и кикбоксот да се развива во и нашата, во нашата да речем Република Македонија. А така да почнеме со тоа. А имавме меѓувреме почнаме и да работиме со боксом. Меѓутоа главен не беше кикбоксот. Кога во тоа време 1995 година се го формирав кикбокс клуб Шампион. А во исто време се формира и кикбокс сојуз на Македонија. Значи автоматски јас го формирав тој кикбокс сојуз на Македонија заедно со кикбоксери од Скопје. И можам слобно да кажам дека како прв човек има многу премногу станав и судија. Судија, ама и председател на судијска комисија на сојузот на Македонија. Тоа се многу работи во едно. Кикбокс, џудо, судија, бокс. Јас знам дека вие сте суделе на сите турнири, државни првенства на Македонија.
на многу балкански, европски и светски првенства. Јас ќе спомнам само најзначајни дека се европското во Киев, во Украина во 1997 година, 98 светското првенство во Каорле, Италија и на многу други. Кажете ми како се стасуваше да се стигне сето тоа? Судија, бокс, кикбокс, сето тоа бара многу залагање. Прави кажам, стварно многу бараше залагање, многу труд се вложуваше, многу одење по земјите како судија и како да речем, присутен на тие светски правенства. Можам да речем тогаш во Киев, кога бевме на кикбокс, можам да речем дека тогаш Дарко исто такмичеше и го освои петото место. Едно големо делечно место во светско првенството беше. Како беше чувството затоа што вашиот син Дарко тогаш беше ја започна кариерата, почна да тренира, почна да освојува, а вие ментор во боксот, во кикбоксот, дали слушаше Даре? Да. Се оно што ке, дали ве слушаше Дарко се оно што ќе му кажете? Да, беше примерен, доста примерен да речем спортиста. Јас тој не се чувствува како син, него како такмичар, а тој не ме чувствува како татко, него како тренер. Да, точно така. Дали се имаше случајно да му судите во некој надпревар? О, како не, многу и овој имаше одека баш да кажам во Придеп се бореше во кикбокс со бугарин, и то да речем на бајчки погорен поискусен кикбоксер и беа во рамна нога. Меѓутоа, ете, добро, меѓутоа, ја тоа судев. Маше ми беше непријатно, многу публика, целата сала беше преполна, немаше ни место каде да се застане човек, али, ете, ја судев и бев прибран и го досудив мечо. Сакам да кажам, не само тука, и на повеќе места сум судел на Дарко и на многу други кикбоксери. Кажи ми, Чичко Джорджи, каква беше реакцијата, ја сте суделе, кога треба да досудите против Дарко? Дали имаше нешто после тоа, таа борба нешто, па добро, подобар бе, зошто и суди така, или немаше такви реакции? Јас сум професионалец и сите работи ги гледам преку професионализмо. И нема тука татко, само тренер или судија сум ја. И професионално се гледам работата. Значи тука нема отстапување и привилегии. Не можеш ни да имаш привилегии во боксо, зашто се гледа. Гледам, не само јас што гледам, него гледа и публиката и сите други, не може значи јас да достанам поинаку. Зборот ми беше, сакам да кажам дека во тоа време, не само што бе председател на судиска комисија во Сојузот на Македонија, Кикбокс Сојузот на Македонија, него имав три судиски семинари одржано. Значи тоа е голема работа. Во Охрид, кога го памтам тоа добро, во Охрид имав 35 борби како ринговен судија, тоа е многу тешка работа. Значи, многу треба откажување, многу треба голема концентрација за да можеш да видиш судија во ринг. Оти еден мал кикс, односно поглед настрана, може да има големи последици. Значи, во дел од секундата ја треба да го досудам моментом. Кога е најтешко за еден судија во ринг? Дали кога двајцата надпреварувачи во рингот се изеначени, или кога треба да ја добиете онаа сигнализација од другите судии кои што се околу рингот? Кога е најтешко да се навистина да се додели правдата? Се случува ли некогаш вие како главен судија во рингот да одлучите за еден бокс меч? Види, јас во аматерскиот бокс одлучува судиите. Значи, воопшто нема никаква, јас само ја судам борбата и сум газда во ринго. Значи, можам да прекинам борба, можам да досудам, мислам, да прекинам борбата, да досудам победник и така натака. Меѓутоа, подобните судии, ако нема никаков, да речем, запирање од главниот судија, ако нема запирање на борбата, тогаш одлучуваат подобните судии. Тие што ќе одлучат, тоа ќе биде. И ќе си каже дека тој е победник и крај. Самата борба ја одлучувам само ако има нокаут и нокдаун. И ако има прекин на борбата.
Другото сето е во богодолните суди. Јас секој судија. Секогаш сум се прашувал за оние судии кои што судат во еден ринг, кога ќе има еден нокаут, обично судијата број најпрвен до 5-6 до 7-8. Зошто тогаш не ја прекинува борбата? Зошто остава повторно се крени боксерот, па следниот пат не ни добројува 1-2-3 и веќе прекинува. Судијата број до 8. Го прашав ако е тој во мислам во сознание, го праша дали можеш понатаму да боксуваш или не. Ако рече дека не можам, тоа главниот судија прекинува борбата и ја досудува оваа борбата на другиот боксер. Меѓутоа тоа ако рече јас продолжувам, тоа што јас како главен судија ја продолжувам борбата. Меѓутоа ако преидиме од 8 до 9 до 10, тоа што е крај на борбата и се досудува се дава победата на другиот да речем борец. Нашите гледачи и нашите слушатели можат да видат на Facebook, имаме една тука фотографија од Весник. Пишува Чатлевски, прв судија на меч за ВВЦ титула. Многу ме интересира какво е чувството кога судите еден таков важен надпревар, кога треба да доделите буквално титула, се разликува ли тоа судење со обичните оние бокс мечеви кои што се одржуваат на балканските првенства, на државните првенства? Професионалниот бокс е специфичен бокс. Најдеш озот. Можам да речам така, во професионалниот бокс, во професионалниот бокс, поготово за титула, да не бидам мац, али се врта пари. Така? И јас како судија мора да бидам премногу, да речем, праведен за утре да не речам дека ти вака и така, така направи. Значи, чувството е многу лошо, лошо е затоа што мора да бидеш максимално концентриран во самата борба. И во ово што не те интересира ти надвор, дали публика вака скандира или онака скандира, или, да речем, тренеро вика по тебе и така натака, во ово што не те интересира. Ако тоа мацен обрниш на таму, тоа го губиш чувството како судија во ринго. Која е улогата на судијата во самиот ринг? Кога ќе излезат двајцата боксери, обично излегуваат едни од едната страна, другиот од другата. Дали забележувате, дали носат на вистина опрема за да влезат во ринг? Дали судијата треба да провери што носат? Дали е тоа дозволено, ракавиците? Дали, не знам, дали носи заштита на забите, на билицата? Тоа судијата главен, односно ринговниот судија, пред да почне борбата, пред да ги викни борциве да ги соочи еден со друг, мора да оди во неговиот агол и да го провери какви се наракавиците, дали има во наракавиците нешто потежок, наречен предмет, појак, значи мора да бидат тие правилни, мора да биде бандажирите правилни, мора да има гумица за заби, да, мора да има суспендор, значи сите тие работи мора да ги поседува. Ако се исправни, тогаш гостава оди кај другиот боксер и ако двајцата се исправни, тогаш ги повикува двајцата, му ги кажува правилата за време на борбата кој се и не сме да отстапува од тие правила, секое отстапување се казнува. А тоа казнува, може да, таа казна може да изгуби борбата. Значи мора да бидат дисциплинирани. Значи боксот е многу специфичен. Поготово професионалниот бокс, поготово пак ако се бора за титула. И тука е таа специфика што најважно е што судијата главен ринговен е газда во ринго и не сме никој да рече дека зошто ти вака си досудил и онака или онака си досудил. Таа е негова видување и нема право никој да го оспори неговиот неговата да речеме работа која работи внатре во ринго. Сега после толку години, ако се навратите назад, дали повторно би биле би работеле во џудото, би основале боксерски клуб и дали повторно би биле судија? А, види, тоа е се малце на деликатна работа. Ја го сакам џудото, зашто џудото мене ми е како да кажам професионален повик, така? И јас бев на многу семинари во џудо, бев на дури и се упишав на факултетот за физичка култура во Нови Сад осек џудо. Значи, многу работи ме што го сакам џудото. Меѓутоа сега сум ориентиран само на кикбокс, односно сега сум ориентиран на боксо. Значи, моментално сум на боксо, значи кикбокс мацен го
не да го ставиме, али не го планираме толку во работава. Меѓу да се исклучиво само на аматерскиот и професионалниот бокс работиме. Го основавте боксерскиот клуб АС, кој што е под капата на Боксерската федерација на Македонија, настапува клубот на државните првенства и боксерскиот клуб АС и го освои и второто место на државно ниво, со некоја си тесна разлика од првиот. Две сребрени, три бронзени медали на државно, за прв пат се случува тоа во историјата на Прилепскиот бокс. Вие како предводник на клубот, како ги советувате сите оние кои што сега сакаат да ги осознаат тајните на овој спорт, на боксот? Боксот не е лесен спорт. Треба да имаш срце за да влезеш во ринг, но пред тоа треба да си добро едуциран и да те едуцира некој. Како ги совладувате сите тие работи во вашиот клуб? Едно да ви кажам. Боксерите во светот се бро на прсти, а не во Македонија или во нашиот клуб. Не страичате во тоа што луѓето се неуки во боксот. И мислам дека само се тепа во глата и гот. Нема, досега се нема никој удрено во главата или повредено во главата или некоја друга повреда. Затоа што боксерската техника е таква што првин се уча одбраните, па те после нападите. И после се комбинира нападо и одбраната. Што значи, првин одбраната се, па потоа нападо. Кога тие две работи ќе се спојат, тоа си одличен боксер. Кои се вашите први зборови на еден тренинг кога ќе дојдат младите личности сега да тренираат? Како ги мотивирате? Мотивацијата е таа што првин ги прашаш дали сакате да боксувате или не. Добро човече, ако сакате да боксувате, во ред, али првин видете каков е боксот, ако ви се би не се почувате со тренинзи. Ако не, нема потреба, нема проблем. Не тренирајте. Меѓутоа, боксо е многу тежок спорт, многу треба откажување, зашто боксо не е само удирање, него треба да се научат и другите техники, мислам, загревање и така натака. Значи, тие сите работи треба да биде пред да почне да ги обучува техниките од бокс. Ке продолжиме да зборуваме за боксерскиот клуб АС, но сакам да споделите со нас едно ваше, ајде ако паметите, едно ваше доживување во ринг, некоја чудна борба, нешто што би оставило впечаток, некој интересен борец со некоја интересна фризура, некој, што знам, некој бокс меч кој што вас би оставил впечаток во вашата кариера, каде што едноставно не сте знаеле што да правите во моментов, дали да веднаш да ја завршите борбата, некој да ви остави впечаток. А види, сите се борби оставаат свој впечаток. Значи, не може да се одбери ова борба или она борба. Меѓутоа, сакам да кажам и то, ако се двајцата боксери ептен израднате, и тогаш не можеш кој да се одлучиш на кого да му ја дадеш борбата. Зашто стварно се двајцата и се начини во удари, во движење, во покрет и така на така. Меѓутоа, крајната одлука е таја. Па, овој е подобар. Во себе ќе си речи, дека е подобар, него ќе му дам борбата. И крај. Така ќе се одлучиш. Поинаку не. Некогаш ли сте се испишмалиле кога ќе треба да дадете некоја одлука? Како? Дали сте се испишмалиле за некоја одлука во ринг на некој бокс? Нема пишмалење. Или даваш, или не даваш. Или одлучуваш за нерешено нема. Нерешена борба нема. Мора во боксот да се дај противник кој е борец подобар и него да му зде борбата. Кога вашиот син имаше кариерата и кога настапуваше, имаше одлични борби, навистина беше успешен. Кои беа зборовите, сега зборуваме од позиција на татко кон вашиот син? За поддршка. Како не? Како го поддржувате Дарко во текот на неговата кариера? Рековте, во ринг нема татко, само има тренер и судија. Како вие го подкрепувавте, како му дававте уште поголем подстрек на вашиот син? И тоа е специфично прашање, меѓутоа то со зборот не може се искажи, меѓутоа можам да кажам само дека бевме двајцата професионално ангажирани, и едниот се бркаше својата работа како такмичар, како борец, а другиот се бркаше својата работа како тренер. И сакам да кажам, немек пред да го освои светскиот куп
во Пијаченца, Италија, ние јас организирав припреми во манастирот Крушево, Свети Спас. Имаме 10 дена припреми таму. Јас бев тренер и уште не викнав тренер од други бе градови и 20 да ги го тренираме Дарко. Тогаш Дарко првин неговите, да речеме, резултати, а се беше подршка на моја, да речеме, и негова, го освои третото место на Европското првенство во Битола 97 година. Тоа е првата медаја, тој ја зеде. Вестизите, телевизиите, сите бруја само за него. Значи, тоа е голем резултат, голем успех. За кадети, рековме, за кадети. Потоа, 99 година, ги имаше професионален балкански првак, со во Прилеп се бореше, и во третата рунда, од 8 рунди треба се бора, третата рунда го победи, тоа што беше во комбинат, во салата, во комбинатор, салата беше преполна. Тоа е голем резултат, голем успех. Да бидем уште малце, да докажам, дека 2001 година се бореш за интерконтинентален првак. Професионален интерконтинентален првак. Тоа не е мала работа. И во 10 рунди, исто салата беше во комбинатор преполна, го победи од Либанецо, и тоа е голем резултат. Да, понатаму она замина за Пијаченца, Италија, на светскиот куп, од кој 4 борби ги добија и појде во финале. Во финале, и то плюс 81 килограм, и во финале го победи полскиот против, стана светски првак. И тој, тој резултат се уште во Македонија не е повторен. Сметате ли дека во нашава земја има моментално боксери, дали кикбоксери, дали личности кои што се занимаваат со аматерскиот бокс, кои што можат да ги достигнат успесите на Дарко? Не можам да речам дека нема. Има. Меѓутоа, се зависи од самите такмичари, колку се труда, колку работа, колку трдина. Тоа е макотрбни тренинзи, тоа се макотрбни тренинзи, во кои откажување од самиот себе се треба. Значи, многу треба откажување во живото за да ги придобија овие резултати кои треба со тренинзи. И не треба, например, тој ако, кој е тоа откажување? Па, да не оди по кафечи, да не оди на со другари. Мислам да оди другари, али не да биде како сега што да младите. Мора да оди на тренинзи, мора тренинзи да ги посетува, мора да има добро спиење, мора да биде добро јадење, храната да е подобри. Значи, сео тоа е откажување. И сега, не може тој сака да се напија едно пиво, две, три, не може тој да ги пие тие пива. Мора тој да се ориентира на она што треба да биде. Значи, здрав живот да води за да биде добар спортиста. Значи, за вас, вистински боксер или кикбоксер или џудиста, во една реченица, кој би бил вистинскиот боксер? Еве, да кажем, кој е за вас вистински боксер? Што треба да поседува? Ја ги кажав кои се квалитетите на еден човек за да може, односно една личност да може да боксува и да биде кикбоксер или џудиста, само да има здрав живот, здрава храна и ништо, и да тренира, да не се плаши од тренинзите, едно е, и второ, да биде упорен. Оти тешко е, еден тренинг ти од сат и пол да го тренираш, кај мене, многу е тешко. Оти има загревање, има удари со навреќа, има спаринзи, има на фокусери, има многу работи има кои треба да ги помини за да биде добар боксер. После имаме наречема трчање. Можеш да трчаш да си едно 30-40 минути нон-стоп, за да можеш и кондиција да не подобриш. Така? Значи, тие сите се откажување од многу убави работи. И ја му велам, мора да го фатиш ти тесниот пат, не широкиот пат. Ако пазиш широкиот пат, се знаеш, убајна, одиш ваму, таму, се забрана, а тесниот пат е, мора да тренираш, мора да работиш, мора да се ангажираш, и тоа е. Но, доаѓаме до една ситуација. Дали денеска сите они млади личности
дали доаѓаат кај вас во клубот, дали во другите клубови во земјава, ги имаат основните услови за тренинг. Сметате ли дека треба да се подобрат условите не само во вашиот клуб, во сите клубови во земјава? Порано се снаоѓале тие што тренирале, како знаеле и умееле, само за да бидат успешни, но денеска сме еден нов век, е едно ново живење, на нова трансформација во животот. Мислите ли дека одат боксерите во нашава земја напред или стагнираат? А вие сега, прво да речеме дете за нашиот клуб, кога би ние имале сада, кога би се нашата општина заангажирала и ни најди простор да тренираме, па ја сверувам дека од 60 до 70 вежбачи нема да бидеме подолу. А тоа е голема работа за еден град. А сега ние мораме да ги санкционираме, мораме да ги селектираме, оти немаме простор, немаме време, немаме простор каде да ги тренираме. Значи, болката е во салата. Болката е во салите. Тој што има сала оди напред, тој што не, мислам, и ние чуди напред, али селектирано. Зашто вие спомнавте дека за да се биде вистински боксер, треба да имаш барем основни услови за тренинг. Ако не за трчање, ќе се снајдеме за трчање. Но боксот бара ринг, боксот бара спаринг борби, боксот бара удирање во вреќа, рековте. Како ќе поминат сите клубови во земјава, имаме државно првенство? Што мислите околу тоа? Види се, господина Ринго, ние ринг сакаме да направиме, меѓутоа се во парите. Точно. Ако не имаме пари, како можеш еден ринг да направиш? А ако направиме еден ринг, и најдеме пари, мора да имаме сала. Да го поставиме тој ринг во сала. Да самите борци, самите такмичари го осетат чувството во борба во ринг. Ама и тој рингот, ако го ставиш во сала, сигурно ако биде колку нашето студио, салата нема да го собере рингот. Сепак ви треба простор за тоа што е ринг. Па ја тоа го рекол пред малце, дека треба да заангажираш нашата општина да ни помогне да најдеме сала во која ќе можеме да ги прибериме сите такмичари и да ставиме ринг, како и секаде во светот што е. А ние сме така собрани во една, да речем, сама во една простор кој е 20-25 квадрати, не можеш ти тоа да го направиш. Заборавив само да ги спомнам покрај Дарко Чатлески во тешка, тука државни шампиони има боксерскиот клуб, аз и во имињата на Александар Николовски во супер велтер категорија и Беаден Сулеймановски, кој што го освои второто место за прв пат во историјата на прилепскиот бок. Што би им препорачале на сите оние кои што ќе се одлучат да тренираат боксе на ваша порака? А јас сам им препорачал тие да работа, да го сака спорто. Ако ќе сака спорто, да почне да тренира бокс. Ако ќе почне да тренира бокс, автоматски тој почнува да се ангажира во боксо и да стане подобар физички, спремен, психички, ментално и да не размислува на оние поруци кои денеска се јавува. Ја ги немам видео, меѓу како што слушам, се јавуваат во нашиот град и пошироко. Значи, сето тоа ќе стане здрава личност која утре ќе може да, не само во боксо, него и во општиот живот, да може да се пробива и да може живот да го живе како што треба. А иначе, сега моментално Дамјан Талимче е на припреми во Белград, влезе во репрезентација на Боксерската федерација Македонија, припреми е во Белград и на 21-22 после припремите боксува во... На турнирот Златна ракавица. Златна ракавица, која е еден од европските појаки турнири во Европа, мислам. И тоа е, ако земе даје, тоа ќе биде еден голем скок на боксот во Македонија, не само Прилеп. Имам уште неколку прашања додека го завршиме разговорот. Која е разликата според вас меѓу аматерскиот и професионалниот бокс? Разликата е многу голема. Голема е затоа што мотивацијата кај професионален боксер е голема. Значи, сега ќе тренирам, првин ќе работам, ќе избоксувам, обични борби, со 4 рунди, па после почнувам со 6, па 8, па 10, па 12, а веќе после започнувам да размислам за титула, а веќе титулата не е мала работа. Тука се опрашува се пари. А колку е седа, зависи од менаджерите, негови или промоторите. Така? Значи, таа е таа големата мотивација кај професионалниот боксер. А кај аматерскиот боксер се бори и тренира
за да постигне резултати, а тие резултати да го внесат во професионалниот бокс. Е, сега имаме едно прашање до вас. Која беше вашата мотивација да бидете судија? Што носи делегирањето на правдата во рингот? Мотивацијата, видите, не е лесно да бидеш судија во ринг или да бидеш бодовен судија. Да речем во кикбоксот ја бев и како што реков председател на судиска комисија, имав три да речем судиски семинари. Тешка беше работата, стварно тешка работа. Многу е уште потешка да бидеш професионален судија. Професионален судија, веќе тука можеш да бидеш праведен, до крај праведен да бидеш. Ако не си праведен е лошо, не е добро за судијата, нема добар глас да имаш, а ако бидеш праведен, ќе биде добар глас, чуеш понатаму. Тоа е таа тешка работа во професионалниот бокс. Имам тука една листа која што е пред вас. Дали тоа значи дека таа листа е на исудени борби на меѓународна сцена? Да, овдека јас можам да речам дека во ринг имам судено околу 29 борби во ринг, како ринговен судија, а како бодовен судија имам 26 борби. Значи, тоа се многу борби и големо искуство е да бидеш ринговен или бодовен судија во професионалниот бокс. Чатлески, ви благодарам за одвоеното време, ви благодарам на сите ваши искуства споделени заедно со нас и да се надеваме дека во иднина боксот ќе има подобра иднина. Имавте што да ни пренесете од вашата кариера, од вашето искуство и за тоа ние сме ви благодарни. Ви посакувам многу среќа и посветеност со сите ваши деца, млади личности кои што се во боксерскиот клуб АС и да се надеваме дека во наредниот период ќе ве радуваат со успеси како што тоа го правеше вашиот син Чатлески и дека ќе судите уште долго време. Па сакам на крај уште ово да го кажам, дека ние работиме и тренираме во бокс и може секој кој сака да тренира бокс, имаме ние две групи. Првата група ја води Дарко Чатлески од 6 до 7.30 сато на вечер, а втората група ја водам јас од 7.30 до кај 9 сато. Секој кој сака да се пријави, може да дојде или кај Дарко или кај мене, не е проблем. Исто клубот си е еден, само што сме ние двајца тренери со две, да речем, групи. Тоа го правиме затоа што немаме простор. Кога би биле да имаме простор, ние ќе работиме во една група и уште ќе биде подобро. Да се надеваме дека тоа ќе биде уште подобро за секако талентот да исплива на виделина. Ви благодарам што одвоивте време и што се навративте малку на минатото, што го споивте со сегашноста, за да добиеме една појасна слика за што работел и работи Ѓорѓи Чатлески. Благодарам јас на вашата покана. Имајте убав ден.